Edhe pse është një ndër shkollat më të bukura dhe më të pajisura nga të gjitha të tjerat, si me kabinete, me amfiteatro dhe kushte super moderne. Megjithatë, në Gjimnazin 7 Marsi, interesimi i nxënësve për t'u regjistruar është tejet i vogël. Në dy afatet e para, vetëm një nxënës është pranuar këtu. Причината за незаинтересираноста на учениците е оддалеченоста и локацијата на ова училиште. Директорот вели дека следната година ќе се гради нов објект на друга локација. Исмаил Влаши вели дека во следните рокови критериумите ќе бидат намалени, а бројот ќе се зголеми. Në fillim patëm 14 nxënës. Првично имавме 14 ученици, а само еден ги исполни условите за да биде примен во нашето училиште, што значи дека имаше над 60 поени, а во вториот рок имаше уште помалку заинтересирани. Вкупно планиравме 242 ученици за осум паралелки, а како што знаете, досега е примен само еден ученик. За разлика од средното училиште 7 Март, интересот за средното медицинско училиште е исклучително голем. Interesimi është shumë i madh. Интересот е многу голем. Во првиот рок примивме 403 ученици. Насоката за медицинска сестра е исполнета и затворена, како и насоката козметологија. Слободни места има за техничар, фармација, физиотерапија, забен техничар, забен асистент и лабораториски техничар. Инаку во сите средни училишта во Тетово сѐ уште има околу 730 слободни места за упис на ученици, од кои повеќето во 7 Март и стручните училишта.